Во периодот од 25 до 28 јуни оваа година ќе се одржи 12-тиот по ред состанок на мрежата на европските села на штраковите, во која трета година активно учествува и општината Чешиново Облешево, како единствена општина од Република Македонија. Средбата ќе се одржи во населеното место во Чигоч, во Република Хрватска, со присуство на претставници на повеќе села, кои ќе бидат делегирани од 14 општини членки на мрежата. Оваа година, како нова членка на мрежата на штраковите, ќе се приклучи општината Тараш од Република Србија. Во агендата, покрај останатите активности, најавен е и повик за нов проект од страна на Еуронатура, како и презентации на членките на мрежата со нивни минатогодишни активности. Општината Чешиново Облешево континуирано од 2013 година се грижи за заштитата на штракот и штраковите гнезда. Доказ за тоа е и овогодинешното зголемување на бројот на штраковите гнезда во неколку населени места во општината, кои се наоѓаат долж течението на реката.